Два месеци од поплавата која го зафати Скопскиот регион, жителите од поплавените подрачја се сеќаваат на невремето кое однесе 22 човечки животи и предизвика голема материјална штета. Брзо се исчистија погодените села, а веќе со парите од авансот и Црвениот крст реновиравме дел од домовите, велат жителите од поплавените подрачја, додавајки дека ќе биде потребно уште многу време и финансиски средства за настраданите места да го вратат својот сјај. Сега за сега добро е, а вака и треба да продолжи, што се вика за скоро време да бидеме како што било. Оно не може никако да биде, ама морам до некоја точка да се дојде. Брзо се расчисти, благодарение војската тука беше идеја снаги од надвор, од градовите помага луѓето, колку се можеше се помогна, се направи. Ништо не повратив, мојата куќа се уништи цела. Море не е баш брзо, уште има што не е се очистено. Па многу имаше штета на некој помалку, само подруме, на некој цели спратови, мислам приземна спратови, многу ниви. Уште гледам стоит. Кој како беше средено, ти кажам, како беше на страната, тако и се чистеше. Али ипак добро е. Помошта добро беше. За овој мие не смо били у тие, ама важно, нодзина зема и гледам обновија, куќи обновија едно друго, добро е. И по два месеца интензивно се работи на санирање на штетите, велат од Општина Газибаба. Веќе сите улици се оспособени, односно до секоја куќа има пристап. Околу 25 километри улици се тампонирани. Во континуитет напоменав и следниот период тоа ќе го работиме. Близу 4 километри се веќе асфалтирани и тоа во континуитет ќе го продолжиме. Оштетените од поплавите ќе бидат целосно обештетени. Парите ќе им бидат исплатени во текот на овој и наредниот месец, а процесот на исплата ќе се одвива во неколку фази. На оние граѓани на кои им бил исплатен аванс од 30.000 денари, ќе им биде минусиран од 100%-ното обештетување, а оние кои не добиле аванс, ќе бидат одеднаш 100% исплатени според процената. Се работи за околу 3000 објекти од Стајковци, Црешево, Смилковци, Инджиково, Брњарци, Страчинци, Арачиново, Сингелик, Економија и Ченто, најави портпаролот на владата Александар Ѓоргиев. Освен од владата, поплавените досега добија и по 250 евра од Црвениот крст.